Јас сум професор доктор Душко Алексовски, универзитетски професор во пензија. Имам чест и задоволство да соопштам на македонската и светската јавност дека дојдов до едно од најимпресивните, најголемите, најбитните откритија за афирмација и популаризација на македонската нација, наука и култура. Во што се состои тоа ново откритие кое ќе возбуди и македонската јавност и светската јавност во целина, бидејќи тоа се граничи со милениумско откритие, односно дојдов до првото писмо, словенско, македонско, напишано лично од раката на Свети Кирил, кое што досега не беше познато од ниту еден документ. Целосно е, целиот материјал е кај мене, комплетно е обработен палеолингвистички, бидејќи јас сум единствен професор по предметот палеолингвистика, кој го предавав на Универзитетот Гоце Делчев во Штип 5 години, каде што слушаа настава некаде околу 500 студенти и се запознаа со оваа нова тематика од областа на македонската лингвистика, односно од македонската палеолингвистика. Ова писмо што го создал Свети Кирил, како да сакал да манифестира превласт над римската и грчката култура и писменост и да докаже дека Македонецот е достоен да има свое совршено писмо. Тоа писмен систем се разликува и од грчкиот, и од римскиот писмен систем и е многу сличен на овој престар, уште неколку илјади години што Македонецот го користел на својата територија што ја имал. Тој ги содржи сите елементи лингвистички. Тој содржи едноставни групи, композитни групи, суперкомпозитни групи. Едноставни унии, композитни унии, суперкомпозитни унии. Значи, тоа е нешто што Македонецот ќе се гордее со ова ново откритие, со нова голема сопственост лингвистичка, како што нема ниту една популација во Европа. Значи, една планета, една земја Македонија, еден голем Свети Кирил.